И хело, хело и добро дојдовте во уште едно ново видео. Во денешното видео ќе зборуваме за мои фаворити кога станува збор за пудра, кога станува збор за бебе крема и за цице крема и нешто што јас имам испробано на себе и од што сум најзадоволна. Така што би сакала да споделам со вас за да знаете што е добро, а исто така да знаете на што би можеле да потрошите пари и да не ви биде жал. Ке започнем најпрво со пудрата која што е многу покривна, која што веќе ја користам може би, ајде да не претерам, ама 3 години сигурно, и која што секогаш мора да ја имам. Не ја користам секој ден, зависи од прекутата каде одиме, колку треба да ми траја шминката и зависи од тоа дали е денско или вечерно излегување. Така што ќе започнам со Huda Beauty. Huda Beauty ја имам во неколку нијанси заради тоа што не можам точната нијанса да се ја одредам. Поточно некако секогаш сум измеѓу или се со многу жолт подтон или се со розев подтон и мене тоа не ми се допаѓа. Затоа имам во 4 нијанси и стално ги мешам. Или мешам со други пудри, или со бебе крема, или со цице крема, зависи, пак ја кажам, од пригодата каде што. Но јас би дала зелено светло за да ја купите, доколку ви треба full coverage make-up. Следно нешто е ова бек пудра. Оваа пудра имам веќе една година. И тоест ја користам веќе една година. Искрено многу ми се допаѓа, е 24 часовна како пудра. Тонот е само секунда, не знам дали пишува. Не можам да го најдам, најверојатно ми си мош титано. Ќе се потрудам на интернет да најдам за да може да ви кажам која боја ми е мене, малку е посветла од реално од мојата од мојот природен тен, но јас обожавам да ја измешам со Huda Beauty затоа што стварно имаат многу сличен состав и многу убаво ми се миксаат заедно и многу убаво ми изгледа на лицето. Така што дефинитивно ова е мојот втор фаворит кога станува збор за full coverage makeup или full coverage foundation. Трета пудра која што од неодамна ја купив и дефинитивно ми ги освои моите критериуми. Тоа е оваа Bobbi Brown пудра. Моментално имам незаставено и искрено, значи лицето изгледа совршено. Прелесно ја чувствувам на кожата, за разлика од претходните две пудри, малце се потешки, а ова е баш онака лајт некоја варијанта, а сепак многу покрива и убав ефект дава на целото лице, така да моја топла препорака. Нешто што сакам да ви кажам е тоа што помасна е, за разлика од другите, другите се малце по, како да кажам, може да ги користите по... Немаат мат ефект, некој ептен, ама се помат за разлика од оваа. Оваа е по-лайт, а е пак full coverage. Така што, ајде, тие три са мои фаворити, дефинитивно, кога станува збор за пудра-пудра. Следно е нешто што искрено го користам буквално секој ден. Значи, тоа е оваа Миша бебе крема. И гледате, више ми е при крај, треба нова да се отворам. И јас имам две нијанси, заради тоа што сум измеѓу нијанса. Обично на сите пудри сум измеѓу нијанса, тоа е чудо никој. И секојаш треба две да купувам. Така што оваа бебе крема е толку покривана, толку долготрајна и толку... дава совршен изглед на лицето, тоа не можам да ви го опишам, мора да го пробате и да ми кажете дали истото го делите, истото мислење го делите со мене. Така што можете да најдете на Локси страната, јас ќе ви ја оставам во description за да може да си ја најдете. Јас ја користам во број 23 и 25
23-ката, пример 25-ката летно време која бев и сончана, феноменална, значи само низа ја користев. А ова е малце посветла, така што само низа па ептензум светла. И затоа двете ги мешам кога сакам да имам лајт нешто на лицето и да не ми смети да можам цел ден буквално да си го поминам како што треба. Доколку сакам да имам малце подруг изглед, поточно малце уште повеќе уствари да направам поматирана кожа, почиста кожа, по... Ајде да кажам, да ставам потешка подлога, за да ми изгледа буквално онака смут лицата, тогаш оваа BB крема ја мешам или со Бека, или со Huda Beauty и е феноменална, така да многу е лесна за миксање и стварно топла препорака. И следно нешто е оваа CC крема. Јас оваа CC крема ја купив прошлата година. Ја пробав и е стварно совршена, но малку ја утнав нијансата, така што малку потамна земав од тоа што сум јас природно. Не знам колку можете да видите, така што не се лажете и не се не се летајте како мене, ајде да кажам да ја земете. Јас среќа што нарачав во мало пакување и што не ги дадов буквално парите. Така што не се лажете од интернет да нарачувате пудри, тоа у некој случај. Станува збор за IT Cosmetics и навистина е многу убава и многу ми се допаѓа што има заштитен фактор во самата неа. Исто така, да не заборавам дека и во BB кремата на Миша имате заштитен фактор SPF 42. Така да ова е значи совршенство. И се надавам дека на некој начин ви помогнав да може да се пронајдете ваша совршена пудра и оно што е најбитно е тоа дека се full coverage и дефинитивно за мене најдобро нешто. Така што чекам да ми пишете и се надавам дека ви се допадна ова видео и вакви видеа ќе гледам да снимам што почесто за да може да ви олеснам на некој начин да ви улеснам и да ви помогнам како да одберете полесно некој производ и од што јас сум најмногу задоволна, од што не, секогаш што сум искрена, така што оние попадна ова видео, ставите ми лайк, субскрајбнете се и наскоро ќе направам уште видеа каде што ќе зборувам за моите фаворити. Чао!